Крадците влегле преку теренот на стариот градски стадион, обиле две врати и одзеле фудбалска опрема. Во дел од просториите зад себе оставиле голем неред. Кој дојдов на работа во 8 сат сабајле, влезната врата од кај стариот стадион беше искршена и одма видов ја да видим што се дешава. Кој гледам дека во просториите све расфрлено, искршено, така одма отидов, викнав полиција, полицијата дојде и крим техника дојде. Снимаја, има шест топки одземени, има рукавици одземено. И не знам да видиме децата денеска, бидејќи штетата најголема е кај копачките, 150 евра еден пар копачки се итро. Кражбата е извршена во вечерните часови на 27 август. Ова е втор пат да се обиваат просториите на ФК Тетекс. Пред неколку години беа запалени, но надлежните не ги открија сторителите. Не веруваат дека и во ова разбојништво ќе се открие нешто. Планираат сами да се заштитат. Ова е втори пат. Може само да нагаѓамо. Што да ви речем друго? А полицијата има некои сомни? Не знам, не знам. За првиот пат кога беше? Ништо, така тоа пројде така, пред некоја година така пројде. Што се надјаме и ова ќе пројде така. Срамувате за иднина да не се случи? Па нормално срамуваме се денеска да видиме, да викнеме мајстори да ги обезбедиме вратите што можеме повеќе. И да се види, да се стави камера, нешто. Полицијата има извршен увид и работи на целосно расветлување на случајот.